Видете, ако ги прашате секој еден пензионер денеска, ќе ви каже дека ова се што е направено во 15 месеци, да не звучам политички, меѓутоа тоа е видно на Тоа беа популистички мерки, не базирани на методологија и на законски основ. Затоа ве прашувам што конкретно Не, не е така. Како ќе го правиме тој систем на Не е така. Не е така, зошто не е така? Наследивме повеќе од 100.000 пензионери до 14.000 денари пензија. Денеска тие има 20.000 денари пензија. Добро, меѓутоа покачувањето од 5.000 денари тоа е беше системски, не, не е популистички. Линеарно. Тоа е системски, зошто е системски? Ама никој не го говори тоа во Македонија. Сите приќутуваме кога забораваме дека ако сме млади, јас доаѓам од младата генерација на луѓе, сите забораваат дека овие луѓе, најголемиот дел од овие пензионери што се денеска во Македонија во системот, беа жртви на една транзиција, односно на стечајни постапки. Голем дел од нивниот стаж не беше платен и затоа останаа со пензии на такво ниво. 13, 14, 15 илјади денари наследивме пензии во 2024 година. Значи, не говориме на 2004. 2024 тие имаат вака во континуитет 1000 денари не им се покачила пензијата со години. Добро, на каква методологија сега работиме? Што ќе влезе во пресметката на пензијата? Затоа, дозволете, затоа оваа интервенција беше да се оваа неправда која што беше на нив да се исправи првично. Бидејќи што ќе направите вие со процентот на зголемување кој што беше претходно на 14.000 денари пензија, да им дадете 3, 4 или 5%. Е, па видовме колку беше, 300 денари, 170 денари, не можат, не Добро, но не можат самите до дома да кажавте излезат. Дека не можеме вечно така. Дали ќе имаме стабилизација, односно некаква методологија која што Секако, ќе покаже после овие два сета кои ги преземавме интервенции во законот, ланската година во август 2024 со 5.000 денари и овие 2.000 денари кои што сега ги понудивме како законско решение, беше да се стабилизира токму пензиите на овие 300.000, на 300.000 пензионери. Следно методологијата, затоа ја изградивме, да се изгради таа методологија, да видиме каде стабилно во следните години ќе ги гледаме токму пензиите на пензионерите. Така да